После две години рестрикции, ограничувања, барање негативни тестови и сертификати за примена вакцина, ова лето бележи зголемен интерес кај граѓаните за одење на летен одмор. Зголемената побарувачка за летни туристички аранжмани ја интензивира и работата на туристичките агенции. Албанија, Турција, Црна Гора меѓу најпримамливите дестинации кај граѓаните за одмор ова лето. Меѓу другото, пак туристичките работници потенцираа дека се забележува и благо покачување на цените на летните аранжмани со оглед на моменталната економска ситуација. Да, оваа година има зголемен интерес за патување, односно за летување. Се знае дека пројдовме тежок период за време на короната и сега мерките се ослободија, речиси, во сите дестинации и луѓето сакаат да патуваат, да летуваат. Примамливи се сите дестинации, меѓутоа, во нашиот пакет ние нудиме во регионот кај што движеноста е полесна, значи во регионот Албанија, Црна Гора, Грција, после имаме повеќе капацитет од наша страна што го нудиме Турција, односно Анталија и Белек, Анталија и Бодрум и исто така го нудиме и Египет. Оваа година граѓаните го искористија можноста за рана резервација, некои си резервираа порано и добиваа од попустите што се нудеа. Меѓутоа, продолжува продажбата и побарувачката нормално. Економската криза засега не влијае многу на патувањата, велат од туристичките агенции, и очекуваат во следниот период да продолжи интересот и побарувачката за летување.